Здраво, другари, здраво, Крипто Револуција. Уште едно кратко видео. Значи, идеме, Star Atlas, имате, чекај да видиме дека беше Iris Blessing, значи, XP, double XP за време на викендите и 5000 на месец награди. Севкупно 30.000 долари. Е, па, другари, 30.000 долари, друга игра, ако дава, пишете ми да видам која е, брат, па купете, истестирајте, пратете да видиме. Еве, Star Atlas, брат, 30.000 долари. Јас сум презадоволен. Значи, идеме Double XP Weekend, значи за 100 experience, 2 ink ќе дава, октомври 24 до октомври 26. Има на ноември 28, ноември 30, на декември 26 до 28, јануари 23, 25, гледај, февруари 27 до 1, 20, март од 27 до 29. Значи, earning double XP in Starland will soon directly into the Z-Link airdrop, meaning during these weekends you will earn double the XP, double the ink and double the zinc. Уха. Чекам, уште 1000 души мислам дека се изберени да тестират. Значи, треба да најават у секое време, измеѓу една и две недели, веќе помина, мислам, една недела. Треба да најават кога ќе почне Zinc airdrop, за да ги заклучиме, ќе снимам видео да ги заклучиме, да ги заклучите DAO Polis и Atlas и да се бореме за тие награди. Значи, а ово 30.000 rewards, значи, сака да си го зголемат фактички Discord. Discord да внимавате, многу знаете дека заебана работа е, со извинение, зафркнана работа е, не е толку лесно. Секој втор петок ќе имате шанса за тикети, значи, на Discord. Значи, join community events like the Atlas Brew, Star Atlas Economic Forum. Значи, ќе има Atlas Brew и Star Atlas Economic Forum, гледате ги на Discord. Attendance will give you a code. Значи, гледате, на пример, на Discord, ќе пуштат на нивниот канал, ќе додадете го Star Atlas канало, ја треба да го копирам и да го ставам доле у линк. Ќе го додадете и ќе следите и кога ќе ви стигне известување, на телефонот ќе се уклучите, ќе се уклучите да гледате, на пример, Atlas Brew или Star Atlas Economic Forum, тоа зборот, нели, за напредокот на економијата, за напредокот на играта. Следете си и ќе видите како зборот и у чатот ќе гледате десно, ќе најават код и вие тука, луѓе, имате, ќе го додадете Sola Queen Bot, значи, кој не знае да не чапка работи што не му се од вода за главе, значи, зборам за тие луѓе што сте геймери и што знаете да користите Discord и сте користиле Discord. Немам време сега да филозофирам, оти ја не сум некој експерт за Discord, па ја ако заглавам си го прашам Пајо. А Пајо сигурно нема да седе да ви дреме да ви објаснува, така да неќем да се правам експерт step by step, значи треба да си знаете, да сте геймери, ќе упаднете кај нас за пуцачината, ќе упаднете у групата, па така полесно ќе ви објасниме. Овака, ако не правите пуцачина, со среќа, другари, да се оправате, така да немам сега step by step на секој да му филозофирам. Еден лајк и еден коментар неќет луѓето да стават, а само тражат: „Брат, кажи ова, брат, кажи она, брат, кажи ова.“ Другари, дај, дај веќе, почнете да се интересирате, да давате поддршка, да раснат каналите, а не само дај, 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 дај. Еве, Sola Queen Bot, додава се тука у search, ќе го додадете, имате го и гледате тука Set Wallet, значи копирате го, копирате го, копирате го, Receive, не бе, дека се Receive, па да бе, Receive, Solana, copy и дека беше, значи идеме Set Wallet и тук, значи, Set Wallet, Submitted и wallet ми е, гледа, додадено. И на секој втор петок кога ќе кажат, тука у General Chat ќе пишете извичник и GM, значи good morning. И фактички ќе ви дадат, еве на мене колку ми дадеа дека беше првиот пат, ми дадеа 100 тикети. Не, 100 тикети ми дадеа фактички за кодот што го несов, а еден тикет ми дадеа за GM. Значи, Со тие тикети после ќе има лотарија, ќе ја прикажат, нели, ќе ја уклучат, дека се стават тикетите и ќе добиете, чекај, чекај, друго што беше, Клајмо. А, да, Квин, значи, ја ќе го постирам овоа у линк, ќе го ставам тука, да знаете. Секогаш на видеата новите, у линк ќе ги ставам, идете тука, more, повеќе, и тука ќе ги ставам. Гледај, тука е едно, посебни линкови ќе ставам за кој треба дека се симнува играта, Дискорд, дрн, дрнјариња. Тука ќе го ставам тај линк на овој, ќе си го исчитате. И фактички, гледате, Discord bot, Solo Queen, ова исто тука што will give you tickets. Your tickets will be auto submitted in the monthly, auto submitted in the monthly drawing. И ќе видиме, изгледа автоматски ќе ги дава наградите. Како што разбрав. И гледај сега. Значи, each month, секој месец 5000 долари ќе има у 10 Fimble Echo, 10 Vzu Solos, 5, 7 Crew Gold Card, 10 Crew Gold 1, 10 Crew Silver, 10 Crew Silver 1 и Silver 5 пак. Значи, Platinum, Platinum, Busan, Calico, о, братче, Opal, Peace, у, брат, ово е се бродови. Јануари, гледај шо ќе има, февруари. Другари, гледајте колку бродови ќе дават airdропи. Можете тука на ово да видите колку вредат тие бродови. Се ја не можам сега секој посебно ќе направам 40 минути видео, па ми кукат зашо сум направил 40 минути видео. Секој што ви интересира, на пример, ноември 14-ти, ќе дават 10 еве Vzu Solos, така ли? Одам тука и ќе го најдам дека е Vzu Solos. Имаше и search понапред, ама ќе го најдеме, на пример, да речеме Vzu Solos, Vzu Solos. Ајде, бе, брат, Vzu Solos. Кој беше Vzu Solos, брат? И забрив ги бродовите, брат. Абе, Солос беше тркачки брод. А, еве, Vzu Solos, братчето, и ова е за трки. Ќе се добива такви бродчиња, другите ќе ги проверете, картички се добиват за да може да играете пуцачина. Си ги проверете кој месец шо е, како е, ќе си го прочитате ово, треба да се учите, значи. Еве, 30.000 долари награда ќе има, брат. 5000 долари на месец. Другари, треба, се што треба е да го додадете канало на Star Atlas и да, еве тука у General, да го додадете тај, треба да видим како се копираше, бе, брат. Треба да прашам Паве. I invite people, ама не сте ми ви ово. Зар нема копи, бе, брат? Добро, ќе видите, Star Atlas, не може да го промашите. Нема копи, валјда, ќе го прашам Паве, ама мислам дека нема копи. Не сум ја, другари, како што знаете, ја не сум љубител на Дискорд, ама еве, Star Atlas кога више дават награди, нема со никој да комуницирате там на Дискорд. Со никој. Абе, админ бил, Свети Петар бил, со извинение, кој сака нека е, брат. Мајка ви, татко ви да ви се напише, да ви пише, со никој не контактирате. Има си тука, нели, бот и има си тука у General Chat, GM. Пишите и тоа е. И читате. И, на пример, кој разбира, прате, чита, тоа е. Нем да улавате овамо, онамо, да натискате, да комуницирате со луѓе на Дискорд. Нем па некој да ви пише дека треба да му дадете сид фраза или нешто за да ви помогнал. Нема такви работи тука. Има за некои тие што играат Sage Labs си знаат. Отвара се тикети, тоа е тоа. Нема шо на Дискорд да тражите, да си ја тражите билјата. Значи, ќе следите, ќе читате, а ако нешто ептен сте заглавиле, не е проблем, пишете на YouTube по коментар, ќе ви се ставам ја или Пајо, ќе ви го дадам, или некој друг што разбира, ќе ви додаваме, ќе го оправиме, ако ептен нешто сте заглавиле, ама еве, другари, покажано ви е. Значи, еве го бото, еве тука Set Wallet, ќе гледате видеото, ќе си го врнете, имате Check Balance, имате Claim Code и ќе напишете кодо што уживо ќе го гледате, на пример, ќе го дадат кодо. На пример, Даниел Гуштеров, од дека знам, или Марс, Јупитер, нешто, стават две имиња и вие го унесете, submit и ви дават тикети. И тоа е тоа. Разбираш? Тоа е тоа. И после ќе видиме дали ќе има, мислам, уште не се, кога ќе кажат има награди, натискаш и ќе видиш, разбираш? Разбирате ли? Значи, тоа е, ќе си го прочитате и, еве, пишува што треба да направите и гледајте, другари, да не испуштите 30.000 долари. Тие брочиња ви се паѓаат, неќете да играете играта, имате, кажи го, маркет, ќе го стаете, ќе го продаете бродо, екипаж што ќе ви се падне, ќе го продаете, неќете да играете, ќе си го продаете колку пари е, и тоа е тоа. И ќе си купите DAO Polis. Ќе си го флипнете DAO Polis тука на Solana, еве, гледате, на пример, еве, Solana, тука ставате Star Atlas DAO, да речеме, тоест продавате го за Solana или за USDC. Не, чекај, на маркетот не се продава, чекај, моја грешка. Продава се, да, USDC и за Atlas. И бирате си тука, еве, на пример, продаделе сте го за Atlas, одете swap, е, тука бирате Atlas, тука бирате Solana или USDC си изберете. Направете си тука, кажи го, чекај, не, нешто да направам белја. Идете max, swap и неќете да играете за бродови, неќете да играете за екипаж. Земете си наградичка, продаете ги, купите си со USDC, ово, мислам, моја грешка. Сменете си го за DAO Polis си го сменете. И тоа е, и чекате bull market. Тоа е, другари. Значи, кој разбира Discord, еве, улезете си да си пратете, ќе си ставете известување кога ќе почнат тие уживо на нивниот канал да ги следите, сакат да и се зголеми и YouTube каналот. Јас се извинувам. Discord каналот, е тоа кафенцето ме начка. Сакате Discord каналот да се, она, чекај, дека се гледаш колку луѓе, заборив, многу луѓе го следеа. Ама ме, многу, многу луѓе го следеа каналот, ама дека се проверуваше сега, заборив. Не знам, ќе го прашам Пајава, брат, ама дека беше, човече. Многу луѓе знам дека имаше на тука ги следат 375.000. Така да, другари, тоа е тоа. Гледајте да не испуштите, а да си соберете некое тикетче и да си направите некоја паричка и чао. И читајте што повеќе. И гледајте да се уклучите, луѓе, има нови Македонци, пукаме се, е, чекај, дека беше 7,5 сата се пукаме денеска, човече. 7,5 сата денеска играме. Е, гледај, 7,5 сата сме играле. Овие се двајцата новите. Китката и овај брато, леле, заборив му името, кој се викаше. Ама Бојка знам дека беше потпишан, со имиња сум слаб, не знам кој се викаше, од Прилеп мислам дека беше. Еве, денеска играеме 7,5 сата, браќата си земаа колку толку инк. Сега пробам да и префрлам кру, ама изгледа ќе треба да купам. Треба да купам, пошто не, заглавено ми е, не може да префрлам кру. Така, другари, чао и гледајте ги видеата, потрудете се нешто да направите, некоја паричка, брат. Дај, само Counter Strike играете.